Така е. Филмот Клуб го започнуваме во овој момент, последниот всушност и работен ден за многумина. Ние ќе го одработиме нашиот дел да ви доставиме едно фино убаво уживање повторно со нашиот Борис Павлов на денешното попладневно, препладневно мени како сакате на Телма фреквенција на Телма телевизија. Се надевам и ќе ви заблагодарам дека и овие изминати всушност епизоди уживавте со темите, така ќе биде и денес. Доколку имаме една конзистентност во нашето следење на програмата, тогаш дефинитивно ќе имате прилика само да уживате во продолжението на приказната од Борис Павлов, холистичкиот тренер, денес повторно на работи кои одземаат моќта и силата во животот и денес ќе се фокусираме на живеењето со минатото. Тоа е темата или поточката на која што ќе се осврнеме следниве 25 минути во денешното издание на Телма Клуб. Пред и официјално да ве поздравиме со Борис, веќе забележавте, една од најбараните книги во моментот, литература.мк. Би сакал само да ја подарам некому, 3076-677, веднаш ќе поканам. Стана збор за романот кој што имаме прилика пред два месеци да го представиме во нашето Телма Клуб издание, секако со авторот, почитуваниот Владимир Плавевски. Поточно во издание на Ars Libris, дел од Ars Lamina публикации, официјално пред само неколку дена нели ја доби и престижната награда Стале Попов за најдобра прозна книга во 2020 година. Наградата е дел од оние годишни награди кои што ги доделува Друштвото на писателите на Македонија. Одлуката ја донесе токму и тричлено жири во состав Игор Станојовски, Петре Димовски и Трајче Кацаров. 3076-677 или може да се слушнеме во програма или слободно ставете ги генералиите, книгата ќе ве чека тука. Инаку во боксерот од Ново Мало се е прикажани животот и духот на Ново Мало во старото Скопје и уникатната приказна за вистинскиот лик со измислено име. Ангел Тотевски или Шуре Катилј, кој е одличен тепач, станува успешен боксер во клубот Вардар, и меѓу другото една вистинска малска легенда. Голем дел од книгите на Плавевски неку гравитираат, ке кажат, околу секојдневието во малото, каде што го минал детството, а таков е случајот со боксерот од Ново Мало. Романот ке потсетам уште еднаш, достапен е во продажбата или филијалите или книжерниците на нашите пријатели литература.мк. Добар ден! Добар ден, Марко! Добар ден и вам, со кого се дружам? Со Мица. Господја Мица, така? Да, да. Одлично, баш ми е драго. Попладнево се надам дека ќе уживате со Борис Павлов. Дали можеме ни ги следите нашите емисии? Да, спремно ме. Да, и ви се добаѓаат темите кои што ги отвораме? Многу. Е, баш ми е драго, баш ми е драго. Господја Мица, мислам дека секој од нас имал ситуација кога во текот на денот или во животот знаеме некогаш да се закачиме за минатите работи, така што денес мислам дека ќе не биде интересно да се разговара и така малку едно убаво освестување со Борис Павлов. Не знам дали не го следевте можеби интервјуто пред месеци половина два со Владимир Плавевски, меѓутоа ќе имате прилика да уживате со наградениот роман Стале Попов годинава, така што книгата ќе ве очекува од понеделник, секој работен ден од понеделник од 10 до 13 часот во просториите на Телма телевизија. Благодарам. Ви благодарам и вам. Добар ден. Исто така, чувајте ми се, па се слушаме повторно нели и со нови теми и секако уште ќе потсетам со нашите антолог на нели ќе наградуваме за сосема нова книга која што вчера ја представивме нели во нашето студио. Може би забележавте во текот на вчерашниот ден, некаде околу 18 часот, во Централниот дневник на Националниот сервис, официјално соговорник и гостин беше токму нашиот овогодинешен представник на Евровизија, поточно истиот кој што беше минатата година, нашиот Васил Грвалиев, исто како и сите останати, всушност, главни ликови во приказната од минатата година на Евровизија, кои што за жал неа добија приликата и шансата да нели уживаат на манифестацијата и потем некако да ја однесат својата нација на едно уживање и преку добрата музика и целиот тим или делегација, се повторува оваа година повторно сценариото, некако минатата година не се откажува. Знам дека во некој од дадените интервјуа Васил Грвалиев баш сподели дека имале 4 сценарија Евровизија за годинава, две од старт биле отфрлени, така што било А или Б. А е сценариото кое што ќе биде да настапуваат од своите домови, поточно од нели од својата земја во некои виртуелни студија чинам, или пак нели ќе биде сценарио Б кое што ќе биде со помал капацитет на делегации и помал капацитет на гости кои што ќе бидат присутни во салата во Ротердам во Холандија, всушност каде што ќе се одвива 63-тото, ако не грешам, издание на Евровизијскиот избор. Минатата година имавме прилика нели да ја погледнеме, слушнеме таа убава мелодија и тимот на кој што работеше всушност на денс песната на Васил Грвалиев. Оваа година мислам дека навистина има аплауз за
јас би рекол темата која што подсетува на еден убав Дизнијев саундтрак или една убава мелодија која што може сосема добро да се адаптира на некаков си Бродвеј мюзикал и така натаму. Here I Stand или Овде стојам ќе биде за првпат примерно сега и пред вас представена. Така некако ќе уживаме со почетокот на Евровизиската приказна која што во месец мај, здравје Боже, Васил ќе патува секако за се надеваме победа, зашто па да не. Уживаме со Васил Грвалиев, потоа рекламен блок на наши комерцијални партнери. Мислам дека ќе имаме прилика да уживаме и со Марвин Гей и Sexual Healing. Ќе видиме само тоа нели во име на времето, меѓутоа сега официјално уживате во Here I Stand, новата евровизиска тема годинава од Васил Грвалиев. When the contest was cancelled last year, I was devastated. Dreams gone. I remember sitting on my bed with my clinker in front of me, and I just started singing and playing, tears in my eyes. I went, there are times, and I knew that's the one. There are times when I remember back, wish to hug the child about to crack. I'll tell him, wait, it won't be long. Trust your heart and just stay strong. 'Cause baby, they all try to break us, not knowing it's what makes us. This is how we found our way. Now here I stand. There's no pretend. Walls are down, my heart's in your hand. Прекрасно уживање и веднаш, па добро, многу минат колегите веднаш ми рекоа браво за песната, меѓутоа драго ми што и Борис, подеднакво се надам дека и вие уживавте со можеби еден од најголемите хитови од 80-тите, Marvin Gaye, Sexual Healing, и тоа велиме со колешката Вики дека веднаш имате чувство на исполнетост преку оваа музика. Значи дека денес не беше договорено, меѓутоа пом погодок направив, така? Апсолутно, апсолутно. Ти кажав, тие години се нема песна што не е хит. Да, и што не е хилинг, се каков хилинг не знаеме, ама добро. Се е легитимно.
Така е, така е. Борис, го продолжуваме нашиот сегмент од овие приказни поврзани со работи кои што земат моќта и силата во животот. И знаеш како разговараме на овие теми последниот месец, поточно, баш на оваа тема, ме потикна викендо, велам, супер се, нели, препоставам дека и образованието како сектор од ламинатото и сега некако доживува цело време транзиција на друго, меѓутоа се велам, сме учеле за историја, сме учеле за музика, учиш за географија и така натаму. Меѓутоа никогаш не учиме за емоциите на училиште, никогаш не учиме за сочувството, за емпатијата, за медитацијата, за некакви техники на кои што говорим. И велам дека навистина учиме се што во животот може навистина нема да ни потреба, а ништо да всадиме нешто што е поврзано со емоции, да научиме повеќе за срцето, срцето на каков начин тоа функционира и емоциите и така натаму. И велам се надевам дека вистина можеби и некаква транзиција па и образованието ќе трпи со се она што можеби од викторијанско време е ставено некако на таа катедра и тоа е тоа. Со некои мали можеби промени. Веруваш ли дека можеби сериозно ќе има промена и од тој аспект? Вака чисто субјективно би те прашал. Па под прво порано во стари време, во стари цивилизации се учело не само нешто од надворешниот свет, туку и од внатрешниот свет. Например, во Индија многу школи мешале духовност, здравје, борбени вештини, математика, астрономија, филозофија. Потоа исти нешто можеш да најдеш во многу време во Стара Грција. Например, на Питагора школата е и метафизичка, и езотерична, а на случаја и астрономија, и физика, и математика, се мешаат сите нешто. Филозофија во Стара време која се учило, не било како сега да прочиташ 20-30 книги и да кажеш цитато тук човек, туку имале дебатни клубови кај што треба своје мислење да имаш. Да се потикна со свој став, така? Да интернализираш или да изградиш и да создадеш и свој мислење и став. Денес се практикува во будизмот, особено тибетански будизм, не повторуваат слепа догма, да речеме, како на други места, туку мора да дебатираш со некој, има дебатни клубови. Во стари времеја исто така, многу внимание се посветувало на физички вежби и здравје. Од тие стари школи, ти кажам, сум ги читал, што сум ги проучувал. И тоа е веројатно за да се добие автентичност од секој поединец во групата на луѓе. Меѓу другото, да. Но внатрешното и надворешното мора да ти е некако компонирано да можеш да функционираш. А денешно, да речеме, образование е повеќе насочено кон тоа да стекнеш некој занает, факултетскиот одбарен, да можеш да функционираш во обществото, да се вработиш, да работиш нешто и да умреш после. А предходниот дел ти е до факултет да собираш информации. Ама ништо од тоа не е интернализирано, ништо од тоа не е поврзано со тебе. Например, би било прекрасно, имам доста за ова предавано порано од 90-тите, би било прекрасно, убаво да учиш за здравје, биологија се, ама никој не те учи ништо за здравје во школа. Например, техники на дишење, йога, правилно движење, држење. Тоа е секаде запоставено, тоа не е заменето со спорт. Или да речеме, еве сега ми текна кога ги набројуваш, никој не научи на, сега универзално, како ќе биде во превод, mindfulness. Не. Значи, еве, од физички аспект, ти ја многу проучував тоа, значи, такви има древни вештини за вистинско здравје, психофизичко здравје, ништо од тоа не се учи, за мене тоа е со спорт, а спорт е игра. Тоа не е здравје, може да си окей, ако се растрчаш, ама не е за здравје. После, еве, исхрана не учиме, ние учиме биологија, како, не знам, вариш храна, ние не учиме за исхрана. Кај нас во Македонија многу зборуваме за здравјето, за децата. Уште се на паштета. На паштета, на виршли, на майонез, абсолютно. Луда работа. Така да,
Така е мислам. Имаме голем дисбаланс меѓу внатрешното и надворешното, а да изградиш собствен став, да речеме како се гради самопочит, како се гради автентичност, да умееш да изразиш твоје мислење без да навредиш друг или да се осетиш загрозен. Сите овие работи што спаѓаат во категорија на емотивна интелигенција се 100% незастапени. Но модерниот период, еднаш ти спомнав, каде што се бара нов тип на лидери со повисока емотивна интелигенција, доведе до тоа да сега многу да вие нешто можеш да ги учиш приватно на страна. Значи да читаш книга, има курсеви што можеш да ги посетуваш, онлайн или во живо, и да се доедуцираш на страна. Проблемот е, не е исто да учиш за себе и да се оправиш себе си на 45 и на 15. Кога си 15, кога се формираш, едно е да ги научиш овие нешта и да на овие години веќе да ги живееш без проблем. Сега си како на, знаеш, старо дрво накривено, па сега да го исправиш. Да го исправиш. Го исправиш, ама е потешко, многу е помачно. Да, меѓутоа и наметнувањето дека нели академското знаење е легитимното во светот, а не е ова што велиш ти, да речеме нешто што приватно нам ќе не интересира. За жал, сега може би се менуваат работите, не велам не, меѓутоа. Дојде сега овој период, создавање на нов тип на профили работни, каде што веќе дури класичното образование не ги дава. Да, ја оти во човечки ресурси работам 10 години, имаш потреба профили кои што не се произведени од факултет со диплома, туку мора да има малце продажно, малце менеджерско, малце IT, малце од ова, и сега не може да го склопиш и бараш луѓе што се доедуцираат приватно, за да може да исполни услови за тој нов профил. Така да, времињата истрчаа понапред од академијата. И академијата е инертна и доста живе во минатото. Но, веќе доста универзитети се насочија до тоа да ти дадат некои мини дипломи, посетувајќи само предмети, ама не цел факултет онлайн. Така да можеш да си бираш неколку предмети од, не знам, јас сум учил физика, па од психологија, па од, не знам, бизнис, и да ги споиш во нешто. Тој ти го бара пазарот. Како предприемач може би во твој некој дел во животот, така? Таа флексибилност ја даде интернетот, там Кембридж, Оксфорд, повеќето универзитети во Америка. Сега баш јас за себе нешто ме интересираше за во Канада, за HR, за менеджмент, гледав. Да, имаш мини дипломи кај што си бираш некој предмети што се специализирани за тоа. И можеш да просурфаш малце, има феноменални нови правци што се развиваат во психологија, во менеджмент, во лидерство, каде што класичната академија не е отворена, не се модифицира. Големи конгломерати се, инертни се, а поентата на факултетот само по себе ти да ја знаете. Сега веќе доаѓа период кога во многу области не можеш да учиш нешто и веднаш да се работиш, него вика ќе завршам, па се работам, па да почнам да учам како да што се прави на работно место. Значи имаш таква дисоцијација меѓу академија и реален живот, ама се ова ти што го спомнае повеќе насочено кон емотивна интелигенција, па нема врска. Тоа е за живот, тоа е образование за живот. Колку би го кажа, образование за живот, да. За себе. А академија не може да се бави со тоа. Например, имаш луѓе што се од различни традиции, етнички, религиозни, кај што имаат конфликт со многу од нештата што емотивната интелигенција ги тврди. Тоа и не се сите отворени за тоа. Ова да поминат и цивилизацијски циклус, на еволуција во некој етникум е тоа. Некои луѓе се отворени за тоа, некои не се. Да, и поединците ќе го фатат својот пат, може би, на себе прогресот и поврзување со себството. Things that take away your power, или нели, едицијата од наши емисии, работи кои што ја земаат моките и силата во животот. Минатата епизода говоревме за кајање. Пристигнавме за една од моите може ми обилени теми, иако нели начнавме само како еден мал вовет за живењето со минатото, кое што, иако знаеме дека нели минатото си действа со пополнување на сите некои наши искуства, сватени како важни, искуства кои што може да бидат добри, корисни за учење, исто така може да бидат нели едно гориво за грижи, за жалење и така натаму, меѓутоа,
престанавме да се фокусираме на она што го правиме, се фокусираме одново и одново сеќавање на тие некои наши лоши искуства од минатото, тие образи, архиви и навистина ќе се прашаме на момент колку е добро сето ова, зошто да живееме повторно со минатото, дури или на некој замислен фиктивен начин, меѓутоа повторно закачани сме како во јадица. Ако сме само мала корекција. Слободно. Не ми замери. Значи, ти речеш живење со минатото. Не. Ние живееме со минатото по дефолт. Твоето тело е резултат на... Ние не сакаме да живееме во минатото. Ти живееш со минатото, ама не сакаш да живееш во минатото. Кога живееш во минатото, тоа ти живее сега тука и сегашниот момент го немаш. Али живееш со минатото, живее во тебе. Јас сум сега во овој момент резултат не на нешто што само во вас секунда го правам, туку сум резултат на минати акции, мисли, чувства, дејанија. Минатото живее со нас, ама не треба живее. Односно да не живее, да се префрли, да се преклопа две времеја. Минатото да ти доминира сега и тука. Тогаш тукашниот момент не го гледаш. Okay? Прост пример. Живење со минатото значи си имал, да речеме, некоја врска со девојка, те повредила, си изреагирал глупо. Ако живееш со минатото, нешто ќе научиш, ќе се надградиш, ќе се подобриш и после тоа го носиш во себе како информација во иднината. Ако живееш во минатото, некој те повредува, нешто ти се случува, ете во врска, и сега во сегашниот момент, кога ќе ти дојде нова личност, ти истото го проектираш и го саботираш пред да се случи, бидејќи си повреден, уштето живее во тебе, сега и тука. Тоа се двете разлики. Кога живееш со минатото, нешто учиш, асимилираш во себе информација, некоја лекција, растеш, се минуваш и новото живее во тебе, подобрено. Кога живееш во минатото, си заглавен во некој минато и кога ти дојде новата ситуација, воопшто не ја перцепираш, току минатото го проектираш во неа. Виднаш повторно рефлексии на стари чувства, рефлексии на тоа што се случило, така? Да. Така да, кога живееш во минатото, можеш да живееш во сегашниот момент, минатото ти е само лекција што си ја научил, ева што си постигнал. Да живееш во минатото, значи воопшто не го гледаш сегашниот момент, само старото го прекопираш, го правиш копи паст на новото и не го доживуваш новото, не го пипаш. И сега знам дека ги имаш овие курсови со своите клиенти и се повеќе и повеќе ги имаш нели курсевите кои што ги даваш, техниките, методите, меѓутоа мислам дека ќе се сложиш дека речиси тони книги, тони документарци, тони мотивациски говорници веќе излегуваат секојдневно со контенти, со подкасти и се говори за living in the present moment или живење со сегашниот миг, да научиме да живееме со сегашниот миг, да сватиме важноста на свеста, живењето нели во сегашноста не значи само да се престане да се размислува за минатото или за иднината, меѓутоа да го искористиме или најголемиот дел од овде и сега, мигот. Ќе се сложиш дека и сето тоа некогаш најде да биде толку конфузно, од сегде пристигнуваат некако информации, меѓутоа не знаеме како да се закачиме повторно на тоа боженственото или како вели универзално тоа епифани момент. Како да го... Па сакам да ми... Баш така, имавме така доста разговори со луѓе на оваа тема. Благодарение на интернетот, ние сме веќе технолошки една цивилизација, една планета, ама културолошки не сме. Веќе се изврзан се со цел свет и постојат милиони информации што можеш да ги добиеш во секунда, што до пред 50 години не си можел. Пред 50 години си имал многу мал број информација и затоа било полесно луѓето да бидат цементирани во сегашноста, ама на догматски начин. Зашто не може да се преиспитува себе си и својата реалност, бидејќи гледа само тоа што го гледа околу себе, по автоматизм мисли дека тоа е реално. Е сега, убавината на новото време, кога имаш мал милион информации, од секакви луѓе, си отворен на нови перспективи, на нови погледи. И со тоа можеш да направиш едно ресетирање когнитивно на себе си, на својот живот и
многу нешто што порано си ги сметала дека биле реални вистинети, веќе да сватиш дека не се. Значи тоа е убавината кога имаш многу информации. Но има и негативно. Кога имаш хиперпродукција на информација, не може да се даде квалитет. Понатака се комплицираат нештата со тоа што сите луѓе се на различен пат на раст, значи идат во различни насоки. Целта е иста, ама тргнуваме по различни патишта и сите сме на различни нивоа на патот. Например, можеш да стигнеш до средноводно тука низ центар, откај клинички, можеш и од Карпаш 4 на патек. Значи тоа се две различни патеки и во даден момент, јас ако тргнам во 9 тука и ти откај тебе, нема да бидеме ниста висина. И сега што е работа? Треба да си многу свесен кој си и каде си и да ги одбираш тие луѓе што ти ги даваат информациите и растот што ти е нужен за сегашниот твој момент, твојата сегашна ситуација. И под предпоставка сите луѓе на свет да ти даваат точна информација, бидејќи не се сите на исто ниво на еволуција, исто ниво на развој, не се сите, не одат сите по иста патека и не ги имаат сите истите препреки во даден момент во животот, многу од нештата што постојат во светот, дури да се сите вистините, не ти се тебе корисни во дадениот момент. Дури во даден момент може да ти се деструктивни, да ти се непотребни. И ако пробаш да го следиш, нема да одиш по тој пат, ќе скршиш нога, зашто не е тоа за тебе цегов момент. Луѓето мислат, особено сега млади ве што растат во оваа хиперпродукција на информација, мислам дека ако се отвориш премногу кон сите информации, се изнагляш милион видеа, дека ќе дојдеш до знаење. Ама често пат имат конфузија, бидејќи имаш многу различни типови на луѓе што дават различни информации. И мораш да си многу селективен, мораш да развиеш филтер. Зашто е за тебе вистинито во даден момент што не е? Па што е за тебе корисно во даден момент што не е? Тука не можеш само да следиш рацио, можеш да следиш малци интуиција и срце, емоција. Што те возбудува, што те привлекува, во што можеш да дадеш енергија и внимание, на што можеш да се насочиш, а што ти делува како терет каде имаш отпор. Чисто како за пример, јас сум наискрен, за било која тема да ме прашаш, јас немам една вистина. Во зависност од тој што зборам, можам да имам три различни вистини. Или тоа што го викаме бела лага. Ако не знам, ако зборуваме некоја тема за изобилство, за кариера, ако си ти премногу пасивен, без самодоверба, би ти помогнал, би ти кажал дека треба да работиме на самодовербата и да одиш кон тоа што го сакаш. Бидејќи главниот проблем ти е што не одиш кон тоа што го сакаш. Но ако ми дојде некој друг што е психопатски амбициозен, што гази преку луѓе, него најверојатно би му рекол дека веќе е окей, успешен, треба веќе сега да развива други особини, да може да има екологија и холистика, да има сочувство и емпатија, да е здрав во средината каде што живее, да успори малце. Сега, ако слушаш без контекст, делува дека ги лажам, дека ние му викаме едно на другиот друго. Ама технички му го кажувам и на едниот и на другиот тоа што му треба во дадениот момент да има внатрешна и надворешна хармонија. Зашто на едниот му фали едната лекција, да речеме само до вербата, на другиот му фали емпатија и сочувство. И кога ќе ги имаат научено своите лекции, ќе бидат тогаш во хармонија, ќе бидат од внатре окей, холистички, ќе бидат исцелени, средени, по-комплетни. Така да, за било што да ме прашаш сега, да речеме кои луѓе да ги гледаме, кои книги да ги читаме, не знам, кои видеа, кои предавања, тоа е толку индивидуална работа. И за жал, приметувам ја, пошто јас се дружам со млади, многу немаат филтер. Филтерот сега кој е популарен, но да си популарен не значи дека си добар. Затоа што сме изгубени во конзумеризмот, убаво кажуваш, да? Да, имаме информатичка хиперпродукција и све што е во хиперпродукција по дефолт губи вредност. Порано, да речеме, било многу тешко да влезеш во, да речеме, некое филозофско училиште.
Znači, onda vlezeš kaj Pitagora, trebaš da napušiš sve. Da se otkažeš od rodnini, od roditelji, od pari, od ališta i vleguješ kako vo klan, vo sekta. Ne te podsjekja to i na hristijanstvo to, zborovite na Isus. Ostavaš umreni, živi, sve trgaš. Porno bilo teško da vlezeš vo nekoja grupa na luge, kao što imaš neko informacije i nov stil na život. Sega je hiperprodukcija, sega je na YouTube sve. Sega je so online subscription za vesnik, za grupa, za ovo. I bilo koja informacija ili aktivnost koja je napriješ dostupna na masovno, na cijela populacija, se razvodnula po automatizmu. To smo go primetili, rečemo, vo borilačke štiri, kako se vežbalo pred 100-200 godini u Japoniji i kako sega, koga je na sekade niz milioni ljudi rašireno, ne je isto. Sega je razvodno, je to što je dostupno za mnogo. Za bilo što je tako. Pismenost je porno. Денеска сме драматично по-писмени и по-образовани, но немаме експоненцијален раст во изоби. Да, меѓутоа сме по-несрекни и покрај тоа што се е сервисирано. Се ни е многу достапно, се ни е многу лесно. Ама, не знаеме ништо како функционира. Имаше Джо Роган, еден добар виц, вика, имаме хиперпродукција на наука, на инженери, на едно, на друго. Вика, дали на вистина мислиш сега, ако се случи некоја апокалипса, ако снема струја, дали навистина мислиш од овие милиони и милиони инженери, некој ќе знае да го ресетира обштеството? Не, секој што е 5-10 души што го раководат светот. Гениално. Вика, собери еден куп инженери што ги знаеш околу тебе, прати го у шума, колку време ќе му треба да се врати со мобилен. Не може да го напри. Не знаеме како функционираат нештата. Имам хиперпродукција на информација, не е еквивалентно со знаење. Не е исто. Така да се јас сме жртви на информација, ама немаме знање. И добро, кој би било твоето субјективно мислење, како ќе се создаде некој филтер на информации, а ќе биде одличен агрегат, може би, од каде што ќе ги добиваме потребните и есенцијалните за животот? Сега ќе кажам нешто што е многу... Зависи кој како ќе го доживе, ама генерално не го доживуваат луѓе добро. Пошто ја од многу мало, 2-3 години ме тера да читам возврата литература, јас се насобрав до крајна гимназија со многу информации. И сега ме интересира, читам, но не ме интересират веќе информации. Сега ме интересира личен раст и развој. И кога ќе се фокусираш на својот личен раст и развој, прво ќе видиш во животот што не ти функционира. Што ти носи болка, што ти носи страдање, па ќе одбериш една-две области кај што сакаш да се фокусираш, да растеш. Е, после на база, тоа ти е првиот филтер со што треба да се занимаваш. А не друг да ти каже каков треба да бидеш, што треба да учиш, што треба да читаш за да бидеш интересен или да си хип или да си ин. Не. Мора твојот раст и твоите потреби да дојде тој импулс каде да се движиш во животот. Па тоа ќе почне да ти магнетизира кон тебе информации, луѓе и содржини. На база на твојот афинитет и уникатен печат како човек, некои луѓе ќе те привлечат, кон некој ќе имаш флуид и кон некој не. Тој што те привлекува најчесто од него ќе можеш нешто да научиш, бидејќи сакаш да го слушаш, сакаш да поминеш време со него. Тој што ти дава отпор, џабе ти. Така да филтерот мора да биде изграден од внатре, а не од надвор. И како рече, рацио, да, вклучено, меѓутоа интуиција и срце. Да, и цело време треба да си свесен. Многу сакаат луѓе, особено овој квазиинтелектуалци, што ги навекувам, сакаат да се бават со некои фиксни, ригидни ставови, мислења, вредности. Мораш да си свесен дека животот е динамичен процес. Смрзнатост, догматизам, значи смрт. Технички, ако ги менуваш, ако се менуваш епси постојано и ако растеш, значи ќе си ги менуваш и твоите мисли, чувства, ставови, перцепции за нештата. Доколку се менуваш, си жив. Така да што и да правиш во моментов и да што и да си прочитал, ворете до година ако не мислиш исто по истата тема. Тоа значи си пораснал. Страшно е ако и на 20, на 50 размислуваш исто. Така да биди флексибилен. Имај филтер. Имај филтер, ама биди флексибилен.
Едва чекам да го говориме чувството на бескорисност и одолговлекување, исто така мои омилени поточки, за кои што јас сум говорил во минатото и говорам ден денес со мои пријатели, така што следниот петок закажуваме средба, Борис. Okay. И би сакал следната седмица неколку книги универзални кои што биле добар филтер за било кого да ни предложиш, за да ги представиме за публиката. Важи, нема проблем. Ти благодарам, убав викенд имај и поздрав до сопругата, па се гледаме следна седмица. Поздрав и до вас, убав викенд. Ти благодарам. Па се гледаме следниот петок. Хајде, поздрав, чао, чао. Борис Павло беше тоа, може секако да го комуницирате во било кое време и на социјалните алатки и лично да имате прилика да се сретнете со него. Тука ќе ве заблагодарам и ќе ве поздравам, ќе ве пречекам повторно со нови епизоди со целиот тим од понеделник, новите изданија на Телма клуб. Чувајте ми се.